Benđiše, kako ste dobili ste? I blagodaram na često što se priva za to što sakam da vidam fabriki što работат и што почнаме. Сакам да слушам дали имате проблеми, дали можеме некако тоа да го користите, пошто ние паримо кои се мерките кои што можете да ги користите и треба да ги користите. Тоа е лабораторијата на Жлуди. Kako ste dobili ste druga najdo, takav da me vidam. Ja sam počeo od 90. godine, znači 30 godina. Možete što praviti da me posetam i da me podržam. Vjerujem da investicijata na državata, odnosno rastupno, da na neki način odda da mi priznanje. Uše po dobro što je domaćen stopnostvenik što ja zel. I što možete povijeti da me koristite, pošto nije tije sredstva smo ih namenili za takvu kompaniju. Мене ми представува денеска празник, особено задоволство да ја посетам фабриката Руен сега Инокс, поново, познат стариот Руен Кочани, кој што господинот Славе Јорданов, кој што беше собственик предходно на Инокс Тинк и ја презема собствеността на компанијата. Ако го викам дека ми е празник, празник е заради тоа што е празник да се види една руина од фабрика која што била до пред неколку години, како сега, после краток временски период, е направена фабрика, респективен и репрезентативен, а јас би рекол, значи, производствен капацитет. Тие секоја година ги изголемуваат своите капацитети. Она што јас го видов денеска е една доматинска, одлична организација на фабрика, едно доматинско поставување на производствен процес. Има уште што многу тука да се направи во делот на осовременување на технологијата, на машини, меѓутоа тоа што е направено за краток временски период е импозантно и јас денеска дојдов тука да се уверам во тоа и да изразам признание во името на владата и во името на државата на тоа што овие стопанственици наши македонски го имаат направено. Јас им посакувам успех, можам само да кажам дека ние преку нашите програми, кои што Руен и до сега ги користи, минатата година беше корисник на Законот за финансиска поддршка на инвестициите, дека ние будно ќе ги пратиме и со задоволство ќе ги помагаме во рамките на законите кои што ги имаме. Јас им посакувам многу успех, среќа, зголемување на производството, бидејќи само преку овакви производни капацитети, можеме да бидеме сигурни дека ќе се развива квалитетно македонската економија, која што по моје длабоко убедување треба да се развива врз база на приватната иницијатива, приватниот сектор и стопанственици и фабрики, каква што денеска еве посетивме. Денеска во Кочани ќе ја посетиме и фабриката за хартија, која што исто така беше рестартирана, ја користам оваа прилика и тоа да го кажам. Како што и бевме во Штип на состанок со стопанствениците од Југоисточна Европа, каде што зборувавме за можностите да владата ги помогне пред се во преку двата закони, а тоа е Законот за финансиската поддршка, која што е веќе втора година во функција, а и Законот за субвенционирање на придонесите за зголемување на платите, кој што е моментално во разгледување. Благодарам. Благодарам на вашата посета. Много ми е драго за тоа што вие сте прв човек кој од владата доваѓа да ја посете Руен. Него кријам тоа задоволство дека посебно вие знаете нашата мака во машинската индустрија и борбата на странските пазари. Нашата фабрика работи исклучиво за странство и ние имаме силни проблеми со цени, со репроматериали, со инвестирање во нови машини, така да верувам дека и во иднина ќе имаме од вас поддршка, а ако тоа не го сториме, сигурно дека нема да имаме добра иднина. Благодарам уште еднаш на вашата посета, секогаш ќе бидете добродојдени и да за некој совет и за некои нови идеи кои може ние да ги применеме во нашето производство. Благодарам.
Благодарам.